deň, dragi prijatelji na Kan Bebe. Dobro ni dojdovte na finaleto na nagradnata igra na Kan Bebe i na Magnolia. Nagradna igra koja pod mototo So Kan Bebe, domiren son i vozbudljivi nagradi, ja organizira ekskluzivniot distributer na Kan Bebe za Makedonija, Magnolia od Kočani. Овој ден не е обичен ден, овој е денот за многумина, затоа што денеска ќе се изведе третото извлекување и финално извлекување на наградната игра на Кан Бебе, но ќе се доделува и премијата на наградната игра на Кан Бебе. Значи, што не очекува денеска? Многу возбудување, затоа што ќе имаме стотина награди што ќе ги додели Магнолија, во наградната игра, а ќе имаме и два автомобила. Значи, доделуваме еден автомобил Citroen C3 во третото коло на извлекувањето на наградната игра и доделуваме исто така главна премија Citroen C4 Cactus. Што да кажеме друго, освен да посакаме многу среќа на сите што учествувале во оваа наградна игра, на потрошувачите на Кан Бебе, на дечињата, на најмладите, на нивните родители што се погрижиле да го испратат баркодот од пакувањата што учествуваа во наградна игра и да очекуваат вредни награди. Само да подсетиме што се случуваше во предходните две кола. Првото извлекување беше во првото коло во Штип на 8 јули. И таму доделувавме награда, автомобил и стотина награди. Најсреќни беа семејството, членовите на семејството Гогич од Скопје. Понатаму, второто коло беше извлекувањето држано во Битола. И таму најсреќно беше семејството Велковски и тоа доби Citroen C3. Тоа беше семејство од Куманово, а сега третото извлекување е овде во Ситимол, значи да повторам уште еднаш, два автомобила, еден од третото извлекување и премијата на Кан Бебе. И само да подсетам, во извлекувањето на премијата за автомобилот Citroen C4 Cactus учествуваат недобитните пликови од сите три кола во наградната игра. И уште еден податок, вкупниот награден фонд на оваа наградна игра на среќа е близу 3,5 милиони денари. И сега, да не должам многу, да ви ја представам комисијата што ќе се грижи за регуларноста во извлекувањето. Тоа е Јулија Крстевска од Магнолија, Марија Мишева, исто така од Магнолија, и Јагода Манасиева. Да ги поздравиме сите со аплауз. Вие овде што не гледате, исто така ќе видите директни учесници во наградната игра, затоа што може и дечињата да бидат доброволци кои што ќе учествуваат во извлекувањето на наградите. Е сега, сакам само пред да започнеме, да ја прашам Крстевска од Магнолија да ми каже дали се задоволни од досегашниот тек на настаните и на наградната игра на Кан Бебе. Првите две извлекувања се одржа во најдобар ред. Сите баркодови беа валидни и пликови и сите награди се доделени. Се надеваме дека и сега третото извлекување и извлекувањето на главната награда ќе помине се најтранспарентно, најфери кој си ја има среќата. Срекно на сите учесници. Нека биде срекно за сите учесници, девојките, Марија и Маја се овде до мене. Тие ќе ми помогнат на почетокот да започнеме со извлекувањето, меѓутоа уште еднаш ќе нагласам за да биде регуларноста 100% загарантирана, тој што извлекува награда, очите ќе бидат покриени со темна непрозирна ткаенина, а рацете на тој што ќе извлекува ќе бидат непокриени до лактовите. Еве камерите може да регистрираат како Александра, првата девојка ќе ни помогне во извлекувањето на наградите од Кан Бебе. Да започнеме. Значи, за почеток започнуваме со 20 сет производи од Магнолија. Еден сет производ е во вредност од 2000 денари. Марија и Маја креваат пликови. Александра го избира првиот плик, добитник на награда од наградната игра, тоа е сет производи од Магнолија.
производи во вредност од 2000 денари. Ајде да видиме кој ќе го отвори ова коло, чија среќа ќе му се насмевна. Бар кодот е валиден, добитник на наградата сет производи од Магнолије е Ева Георгиевска од Скопје. Ева Георгиевска од Скопје е првиот добитник на сет производи од Магнолија. Продолжуваме понатаму, Маја и Марија. Измешајте ги убаво пликовите. Еве го вториот добитник. Сет производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. 20 вакви добитници ќе имаме. Бар кодот е валиден. Добитник на наградата е Сања Трајковска од Отовица Велес. Велес. Од Скопје се селиме во Велес. Награда за Велешани. Третиот добитник. Бар кодот е валиден. Добитник на наградата е Маја Мицева од Василево, Струмица. Струмица. Продолжуваме во Струмица. Ете вака, нека се покаже дека учесници во наградната игра има од цела Македонија. Ајде продолжете. Четвртиот плик за награда, сет производи од Магнолија за учесниците во Камбебе. Само да подсетам дека понатаму имаме вредни награди, бебешки релаксатори, детски велосипеди, детски седишта во коли за вокола и така натаму. Бар кодот е валиден, добитник на наградата е Лусија Петровска, село Старо село, Тетово. Тетово! Честитки и за добитникот од Тетово. Ајде, продолжуваме. Ова ќе биде петиот добитник на сет производи од Магнолија во вредност од 2000 денари. Дали учесникот испратил баркод од регуларните патувања кои што учествуваат во наградната игра? Бар кодот е валиден, добитник на наградата Митевски Јован, населба Драчево, Скопје. Уште еден добитник од Скопје, честитки за него. Ајде, девојки. Шестата награда од 20 сет производи на Магнолија. Кодот треба да е од пакувањата на Камбебе од Мега, Джамбо или Кутија. Тие пакувања влегуваа во трката за награди на Камбебе. Еве го кодот, дали е валиден? Бар кодот е валиден, добитник на наградата Тео Петков од Кратово. Кратово! Добитник на награда од Кратово, награда за Тео. Честитки! Ајде! Седмиот добитник. Бар кодот е валиден, добитник на наградата Јетмир Реджепи Теарце Тетово. Од Теарце Тетовско, награда, браво, честитам. Ајде. Осмото. Кликче. Една проверка за тоа дали е во ред кодот. И да видиме каде ќе патува сетот производи од Магнолија. Заглав. Кодот, баркодот некаде во длабоко во пликот и залепен за секој случај да не се изгуби.
кодот е валиден, добитник на наградата е Изабела Неделковска од Скопје. Од Скопје, Елизабета Неделковска, честитки за неа. Ајде, продолжуваме. Ми се чини дека ова е деветиот клик. Така ли, Јагода? Да. Деветиот добитник. Од каде ни испраќа баркод на Канбебе? Баркодот е валиден добитник на наградата Абдулахир Реджепи од Лабуништа Струга. Од Струга, на друг дел од Македонија одиме, одлично. Продолжуваме понатаму, честитки за овој добитник. Десетиот плик, десетиот добитник. На половина сме од првиот сет награди од извлекувањето на наградната игра на Канбебе. Само да подсетам, ова е извлекување од третото коло. Не очекува една вредна, убава награда, автомобил C3, но и премија. Citroen C4 Cactus. Баркодот е валиден добитник на наградата Теодор Темелковски од Велес. Уште еден Теодор од Велес. Честитки. Единесетиот плик, единесетиот сет производи од Магнолија. Факт е дека бројот на учесниците во оваа наградна игра од коло во коло постојано се зголемуваше, така што базенот овој пат е полн. Баркодот е валиден добитник на наградата Петар Тозиевски од Ресен. Ресен, наградата оди во Ресен, честитки и за добитникот. Ајде, 12-тиот плик. Два автомобила. Денеска не очекуваат два автомобила, Citroen C3 и Citroen C4 Cactus како премии, но додека да дојдеме до нив имам прилично награди, околу стотина, ние сме кај 13-тата. Баркодот е валиден, добитник на наградата Савиновски Матеја од Прилеп. Прилеп! Наградата овој пат оди во Прилеп. Прилеп, Струга, Велес, Ресен, Кратово, Скопје, Струмица, од секаде. Еве го, 14-тиот клик за наградите од сет производи од Магнолија. Магнолија е ексклузивниот дистрибутер на Канбебе за Македонија. Тоа е организаторот кој редовно не известуваше и на Facebook страницата, и на... Баркодот е валиден, добитник на наградата Силвана Стојановска од Скопје. Така е. Од Скопје, честитки за овој добитник на наградата. И само да ја довршам мислата дека на веб страницата, повелете девојки, продолжете и понатаму, и на веб страницата и на Facebook страницата на Магнолија редовно се пласираат информации за наградната игра и за добитниците, така ќе биде и овој пат. Четиринаесетиот добитник, се уште сме кај првиот дел од наградите. Баркодот е валиден, добитник на наградата Димитри Донев од Скопје. Уште еден скопјанец, честитки за Димитри, со среќа нека му е наградата. Ајде, продолжуваме 15-тата награда. Вредните девојки ги враќаат пликовите натре во базенот за да можат да продолжат да влезат пликовите во конкуренција за следните награди. Баркодот е валиден, добитник на наградата Алексовска Данче, Долно Лисиче, Скопје.
Данче од Долно Лисиче од Скопје и честитаме за наградата. Ајде одиме со 16-тиот плик. Кому ќе му донесе среќа Александра? Еве го. Трето извлекување на наградите, крајно, завршно, но плюс и финале. Еве овде во Сити Мол. Барколот е валиден, добитник на наградата Виолета Костадинов од Кочани. Еве и еден од Кочани, да го наградиме. Онаму од каде што е организаторот на наградната игра, нека отиде една награда и... Прв добитник од Кочани. Браво, честитки. Седумнаесетата награда, дали е баркодот валиден? Баркодот е валиден, добитник на наградата Душан Алексич од Скопје. Душан од Скопје добива награда. Браво, ајде! Седумнаесетата награда од третото извлекување, извлекуваме добитници на сет производи од Магнолија во вредност од 1000 денари. Некој користел джамбо кутија? Во кутија. Баркодот е валиден, добитник на наградата Ангел Димовски Охрид. Во Охрид. Браво. Браво за Ангел, му честитаме. Ајде, 19-тата награда. Ова и уште една и со тоа го заокружуваме кругот на добитниците на производите од Магнолија. Деветнаесеттиот добитник, проверка од комисијата, трето извлекување на наградите од Камбебе. И се разбира, во очекување на премијата, да видиме кој ја загрева атмосферата со како добитник на наградата. Баркодот е валиден, добитник Марија Периоска Скопје. Уште една скопјанка, браво и честитаме за наградата. И последниот сет производи од Магнолија. Александра, подготвена ли си? Лови, браво, еве. Еве го 20-тиот добитник на сет производи од Магнолија. Магнолија е ексклузивниот дистрибутер на Камбебе во Македонија и организатор на наградната игра на Камбебе. Баркодот е валиден, добитник на наградата Меланија Коневска од Прилеп. Во Прилеп, уште една награда заминува во Прилеп. Одлично. Е сега Александра ќе се смени со друга девојка која ќе продолжи со извлекување на следните награди. Ткајнината повторно ќе биде поставена на очите, врзана на очите, кој ќе извлекува сега. Андреа, ајде Андреа, повели. Андреа се подготвува за да ги извлекува добитниците на бебешки релаксатори, пет награди, пет детски велосипеди, пет детски седишта за во кола и три детски креветчиња. Значи, во Андреа ќе извлекува 18 пликови. Кревајте високо. Одлично. Еве го првиот добитник. Првата награда е бебешко релаксаторче. Убава награда за сите што користеле Камбебе, пелени. Баркодот е валиден, добитник на наградата Олга Крстевска од Скопје. Олга Крстевска од Скопје ќе добие бебешко релаксаторче. Го имаме и пликот, во него се крие името и презимето на уште еден учесник во наградната игра на Камбебе.
походот е валиден, добитник на наградата Милена Геловска од Кумарово. Кумановчанка добива награда Бебешко релаксаторче третото. Два автомобила веќе се доделени. Едниот замина во Скопје, дојде во Скопје овде, а другиот во Куманово. Денес ке извлекуваме уште два. Во овој момент го чекуваме името и презимето на некој од учесниците во наградната игра на Камбебе, што ке добие бебешки релаксатор. Баркодот е валиден, добитник Лина Шарламанова од Струмица. Илина од Струмица, честитки за Илина, добива бебешки релаксатор. Колку ли надеж има во сите оние што испратиле баркодови, што учествувале во наградната игра, им благодариме на сите што се и овде, што одвоиле од своето време за да дојдат да бидат дел од наградната игра и да посведочат за начинот на кој таа се реализира. Баркодот е валиден, добитник на наградата Јошевски Александар од Прилеп. Јошевски Александар од Прилеп, учеститаме. Добива бебешки релаксатор, столче. И сега последното пликче. За добитниците на релаксатор за бебе. Од наградната игра на Кам Бебе. Убаво, девојки, приберете ги сите пликови, измешајте убаво од сите страни. Баркодот е валиден, добитник на наградата Бојанчо Павловски од Ресен. Уште едно ресенчалче веројатно ќе добие бебешки релаксатор. Браво, честитки. Е, сега продолжуваме со нови пет награди, тоа се пет детски велосипеди. Детски велосипед, кој ќе добие? Баркодот е валиден, добитник на наградата Ивана Трајковска Ивановска од Скопје. Ивана Ивановска од Скопје, браво и честитаме на наградата детски велосипед. Одиме со второто пликче. Во овој базен се сместени пликовите, односно учесниците во третото коло од извлекувањето на наградната игра, а кон нив дополнително ќе се додадат и сите недобитни пликови од првите две кола. Тоа кога ќе го извлекуваме автомобилот Citroen C4 Cactus, премијата на оваа наградна игра. Баркодот е валиден, добитник на наградата Лина Штаргоска од Прилеп. Илина од Прилеп. Илина од Прилеп добива детски велосипед. Третиот добитник на детски велосипед го извлекуваме сега. Ајде, Андреа, лови. Имаме уште два детски велосипеда да доделиме. За жал, баркодот не е валиден. Ете, и тоа се случува. Да го преповториме ово извлекување, да најдеме некое пликче во кое има валиден баркод. Да провериме дали е се во ред. Баркодот е валиден, добитник на наградата Филип Јосип Ристе
Диликин од Струмица. Наградата оди повторно во Струмица. Овој пат детски велосипед. Браво, честитаме. Четвртиот детски велосипед во наградната игра на КМБ, каде ќе патува? Проверка дали е валиден баркодот. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Давид Јорушковски Битола. Наградата оди во Битола. Велосипед. Детски велосипед. Така е. Тоа беше четвртиот. И сега последниот велосипед да видиме кој ќе го добие. А потоа ќе продолжиме со автосидиште за бебеница. Барходот е валиден, добитник на наградата Бојанчо Павловски од Ресен. Во Ресен, повторно наградата оди во Ресен, браво, учесници од сите делови на Македонија, тоа не радува, нека продолжи вака, девојки. Одиме со извлекување на седиште за вокола за дете. Пет вакви награди имаме. Автоседишта за деца. Каде ќе оди првото? Баркодот е валиден, добитник на наградата Каан Шакири од Скопје. Од Скопје, Шакири од Скопје, му честитаме. Продолжуваме понатаму. Добитник на автоседиште. За дете, каде ќе отпатува? Баркодот е валиден. Добитник на наградата Србиновски Јован од Струга. Од Струга. Честитки. Третото седиште за дете во автомобил. Пет вакви доделуваме и потоа ќе продолжиме со добитници на креветчиња. Три креветчиња ќе извлечеме. Баркодот е валиден, добитник на наградата Тања Ампева од Пробишти. Во Пробишти поди оваа награда. Честитки. Четвртото пликче во кое се наоѓа името и презимето на добитникот на автоседалка за дете. И се така лека полека ќе одиме до премијата и до наградата за третото коло. Баркодот е валиден, добитник на наградата Дамјан Гацев од Скопје. Уште една награда од Скопје. Браво. Честитки. Баркодот е валиден, добитник на наградата Теута Фаризи од Тетово. Теута од Тетово, браво и честитаме. Ова беше последниот добитник на автоседалката за деца. И сега имаме цел да извлечеме три добитници на креветчиња за деца. Ајде да видиме кој ќе има среќа. Кој ќе има среќа. Регуларноста на извлекувањето
на наградите од наградната игра на КМББ, освен жири комисијата, ја следите и сите вие што сте овде. Имаме жири комисија и горе на катот. Баркодот е валиден, добитник на наградата Наташа Алабаковска Апчевска од Битола. Наташа од Битола добива креветче и честитаме. Тоа е првото креветче, продолжуваме со второто. Трето коло од извлекувањето на наградите од наградната игра на КМББ, стотина награди, автомобил, Citroen C3 и плюс премија во која ќе учествуваат недобитните пликови од сите три кола од оваа наградна игра. А премијата е Citroen C4 Кактус. Баркодот е валиден, добитник на наградата Лена Милчевска од Скопје. Елена од Скопје добива креветче, честитки и третото креветче и со ова задачата си ја исполнува Андреа. Сите што користеле КМББ и што учествувале во наградната игра се надеваат на убави и вредни награди и ете, оние што имаат најмногу среќа. Дали го има баркодот? Не. Да провериме уште еднаш. Еве го. Баркодот е валиден, добитник на наградата Ина Костадиновска од Виница. Виница, браво! Еве, наградата оди во Виница. И да и се заблагодариме на Андреа, а да и кажеме добре дојде на Марија, новото девојче кое што ќе учествува во извлекувањето на наградите од наградната игра на КМББ. Продолжуваме со нови награди. Извлекуваме добитници на 5 таблети. Ајде, првиот добитник на таблет. Еве, кому ќе му донесе среќа Марија? Кој ќе добие таблет? Несомнено ќе се израдува. Баркодот е валиден, добитник на наградата Јоцо Митевски од Скопје. Јоцо Митевски од Скопје, честитки, ајде уште еден таблет. Го имаме и второто пликче. Да видиме кој ќе биде добитникот на вториот таблет. Баркодот е валиден. Така? Добитник на наградата Ана Благоева од Битола. Ана Благоева од Битола добива таблет. Повелете го извлекуваме третиот таблет. И само сакам посебно да ги поздравам најмладите, оние кои се корисници на КМББ пелените кои овде не придружуваат. И благодариме што дошле овде. Не ни пречат, иако бидат учесници во извлекувањето. Го извлекуваме третото име и презиме, добитник на таблет. Баркодот е валиден, добитник на наградата Сара Стојановска и Даниела Стојановска од Скопје. Сара и Даниела од Скопје добиваат таблет. Браво, со здравје да си го користат. Четвртиот добитник на таблет од наградната игра на КМББ, трето коло. Еве, еден симплик. Баркодот е валиден, добитник на наградата е Искра Трајковска од Скопје. Искра од Скопје добива таблет, браво, и честитаме. И последниот. Последниот добитник
на таблет од третото коло од извлекувањето на наградната игра на Камбебе. Поред. Марија ќе остане да ни помогне во извлекувањето на уште 5 награди, тоа се 3 трицикли и 2 петецки моторчиња на акумулатор. А кој е добитникот на оваа награда? Баркодот е валиден, добитник на наградата е Исаковска Александра од Скопје. Александра Исаковска од Скопје и честитаме на наградата за здравје да си го користи таблетот. А сега продолжуваме понатаму со нови добитници. Првиот од трите трицикли. Да видиме кој ќе го добие. Баркодот е валиден, добитник Јоко Огненовски од Скопје. Јоко од Скопје, честитки. Јоко добива трицикл. Ајде, вториот од трите. Кому му донесе среќа Марија? Некој корисник на Камбебе кој ќе се израдува на наградата, трицикл, вистинска намена, ако е малечок, ќе порасне корисникот. Баркодот е валиден, добитник на наградата, Војновски Зоран Марина од Кочани. Еве го и вториот добитник од Кочани, браво, супер, и третиот трицикл. И остануваат уште 2 награди. Две награди што ќе ги извлече Марија. Баркодот е валиден, добитник на наградата Фатиме Фета од село Грчец. Фатиме Фета од село Грчец го добива третиот трицикл. Трицикл, честитки, со здравје да си се служат. И ни остануваат уште 2 награди, тоа се моторчиња на акумулатор за деца. Убава награда, да видиме кому му се насмевна среќата. Баркодот е валиден. Добитник на наградата е Дарија Јаневска од Скопје. Дарија Јаневска од Скопје добива моторче на акумулатор, супер. Со здравје да се заслужи. И второто, а потоа пронатаму продолжуваме со уште повредни и повредни награди. Само да најавам, лаптопи Acer, машини за перење, машини за сушење кенди, детски спортски джип на акумулатор, телевизор Hyundai од 40 инчи и така натаму. Значи, се уште имаме време додека да стигнеме до двете многу исклучително вредни награди. Тоа се двата автомобила на Citroen C3 и Cactus. Баркодот е валиден, добитник на наградата Лјупчо Ристевски од Битола. Лјупчо Ристевски од Битола, му честитаме. Сега извлекуваме првиот лаптоп. Марија, толку. Кој ќе биде следниот што извлекува? Ивана ќе ни помогне околу извлекувањето. Бар годот не е валиден. О, за жал. Добро. Го преповторуваме извлекувањето, извлекуваме лаптоп. Штета, ете.
треба да се внимава на правилата за учество во наградната игра на Камбебе. Ивана ке фати плик и во него се наоѓа името и презимето на тој што ке добие лаптоп. Значи првиот лаптоп Acer. Некој кој се потрудил убаво да го напише името и презимето, скриено. Баркодот е валиден, добитник на наградата, Косто Тодор од Кавадарци. Кавадарци, наградата овде оди во Кавадарци. Честитки. Вториот лаптоп, Acer, го бараме неговиот добитник. Ајде, кому ќе му се размене среќата, кој ќе си има среќичка. Баркодот е валиден, добитник на наградата Марина Величковска Ковачевска од Скопје. Марина од Скопје добива лаптоп Acer. Супер, честитки. И третиот, третото пликче го бараме. И го имаме добитникот на лаптопот. Да видиме само дали кодот е валиден. Баркодот е валиден, добитник на наградата Јасмина Веселинова од Охрид. Јасмина Веселинова од Охрид, супер, честитки. Сега продолжуваме со излекувањето на добитникот на машина за перење. Машина за перење облека. Од марката Шарп. Убава награда, вредна награда. Веројатно родителите ќе се израдуваат најмногу на неа. А корисникот на Камбебе ќе продолжи да се употребува Камбебе пелени, тука несомнено. Баркодот е валиден, добитник на наградата Дарио Павлески од Прилеп. Првата машина за перење Шарп оди во Прилеп, честитки, одиме со втората. Освен машини за перење. Освен машини за перење, доделуваме и три машини за сушење гинди. Баркодот е валиден, добитник на наградата Марија Димитровска од Скопје. Марија Димитровска од Скопје добива машина за перење алишта. Шар, браво, убава награда, честитки. И третата машина за перење, да видиме кој ќе ја добија. Ајде, девојки, убаво измешајте од сите краеви, од ното, извадете ги пликовите и оздола. Ивана чека да го фати пликот, еве го, третиот добитник на машина за перење Шарп. Има ли некој нов доброволец? Да видиме, ајде, некој што ќе учествува во извлекувањето. Има, ајде, повели. Ајде, сонце. Баркодот е валиден, добитник на наградата Велјановска Елизабета од Неготино. Одлично и честитаме на Елизабета од Неготино. И сега сакам да ви го представам, да ви ја представам Елиза. Елиза ќе учествува во извлекувањето на машина за сушење кенди. Одлично, ме радува многу што
имаме некои што учествуваат. Предпоставувам вие учествувавте во наградната игра. Ајде. Ајде девојки, помогнете. Фрлајте високо, Елиза ќе фати плик и ќе ни го донесе името и презимето на добитникот на машина за сушење. Очекајте. Ајде, браво. Браво, одлично. Браво, да ја поздравиме Елиза, супер. Елиза, која е расположена, може да ни помогне и за другите две награди, така? Одлично. Бар кодот е валиден, добитник на наградата Шпенд Салиу од Чаир Скопје. Салиу од Скопје, честитки, добива машина за сушење. Одлично, браво. Ајде сега Елиза ќе ни помогне, ќе го фати и следниот плик, добитник на награда за машина за сушење Алишта. Опа, браво. А, одлично. Еве. Да ве прашам вас, учествувате и вие во наградната игра? Не? Не. Добро, еве ни помагате за да ги избереме добитниците. Благодарам. Бар кодот е валиден, добитник на наградата Виолка Кадриу Јашари од село Слупчане Липково. Јашари од Липково добива награда машина за сушење Алишта. Браво, честитки. И третата машина за сушење Елиза. Еве, пликот сам падна во раците на Елиза. Одлично. Супер, добро, ви благодарам. Ова е сосема доволно, продолжуваме понатаму. Бар кодот е валиден. Добитник на наградата Ленче Петрова Киранџиска Скопје. Ленче од Скопје добива награда и честитаме машина за сушење кенди. Одлично. Ајде некој доброволец. Мало дете. Еве го девојчето. Да ми кажеш сонце како се викаш? Матија. Матеја. Матеја. Ти благодариме Матеја што се нафати да учествуваш во извлекувањето на награди. Ти извлекуваш вредни награди. Имаме, бараме, сега бараме добитник на детски спортски джип. Джип на акумулатор. Шубава играчка. Ајде Матеја. Одлично, ти благодарам. Верувам дека Матеја ќе остане да ни помогне и за следните три награди. Тоа се телевизори Hyundai. А сега го чекаме добитникот на джипот. Бар кодот е валиден. Добитник на наградата Елена Костадинова Витанова од Скопје. Елена од Скопје добива джип, но тоа е само играчка, джип на акумулатор. А овие другите се вредни награди што не очекуваат, односно ги очекуваат сите што учествувале во наградната игра на Камбебе. Сега извлекуваме телевизор, 40 инча Hyundai. Ајде Матеја да видиме кому ќе му донесе стрекичка. Само да најавам, уште два телевизора извлекуваме, односно добитници на два телевизора, за потоа да ја извлекуваме највредната награда за третото коло, тоа е автомобилот Citroen C3. Бар кодот е валиден, добитник на наградата Стојче Петковски од Струмица. Стојче Петковски од Струмица добива телевизор. Честитки, со здравје да си се служи. Ајде, девојки. Oh,
вториот добитник на телевизор. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Тасик Никола. Никола Тасик добива телевизор Hyundai 40 инча. Супер, честитки. Сега извлекуваме уште еден телевизор и со тоа се доближуваме, со тоа сме до чекор, до извлекувањето на највредната награда од третото коло на наградната игра на КамБебе. Автомобилот Citroen C3. Баркодот е валиден. Добитник на наградата Мелани Ристовска од Пробиштив. Пробиштив. Наградата оди во Пробиштив. Браво, честитки за Мелани. Ајде, сега... некој доброволец, многу мало дете, ќе ве молам ако може помало дете. Најмало се работи за автомобил. Така? Колку помало доброволец, дете да биде пофер. Помало дете, помало дете. Ајде, некој доброволец. Ајде, доброволец. Што помало дете? Извлекуваме автомобил. Уште помалечок од тебе за тоа. Еден доброволец. Има ли? Чекајте, почекајте. Да, има. Еве, ја повикувам жири комисијата да реши кој ќе биде родителот, кој ќе биде детето што ќе го извлече, што ќе го избере пликот. Писера. Да прашам само од комисијата дали бисера, во рете бисера да извлекува, дали може бисера да застане и да извлекува, да извлече. Ако е во можност да фати плик. Да не ја исплашиме само. Не, предлагам, не, предлагам не. Да не ја исплашиме бисера. Но видов овде, ајде, дали може момчето со балончето? Момчето со балончето. Може, не ли? Лука, Лука ќе ни помогне во извлекувањето. Нема да се плаши Лука. Е, така. Да видиме. Супер. Ајде. Ајде, девојки. Фанфари ве молам. Возбудата расте. Аплауз. Девојките и Лука ќе учествуваат во извлекувањето на пликот, на добитникот, на автомобилот C3. Ова е главната награда од третото извлекување на наградната замолам, игра на КамБебе. Ајде, девојки! Ајде, ајде! Ке дадеме знак. Убаво извлекување, Лука да фати еден плик. Очекајте, очекајте, Лука треба само да фати. Ајде! Браво! Одлично, браво! Браво! Кому ли му донесе среќа Лука? Некому кој се радувал, користел КамБебе и учествувал во наградната игра. Кој ли е тоа? Бар кодот е валиден. Е од Струмица. Добитникот е од Струмица. Автомобилот оди во Струмица. Каде? Каде? Матеја Јовановик од Струмица. Матеја Јовановик од Струмица. Браво! Честитки за Матеја. Добива автомобил од наградната игра на КамБебе Citroen C3. Браво! Одлично! Честитки! Но ова не е се. Не завршуваме овде. Имаме финале, имаме извлекување на главната премија. Сега мора да се преорганизираме, да донесеме уште многу пликови. Сите недобитни од трите кола, значи ова е од третото, и од двете кола ги додаваме, за да можеме да го извлекуваме
лечеме добитникот на автомобилот Citroen C4 Cactus. Во меѓувреме, ако има некој исто така мало дете доброволец, нека се спрема. Еве, има време. Еве не овде да ја заобиколиме оваа планина од пликови кои ќе учествуваат во наградната игра на КанБВ. Ја извлекуваме премијата автомобил C4 Cactus, но само да ви објаснам. Нашиве хостеси, девојчињата што досега учествуваа, ќе бидат поддржани со уште други доброволци, овде наши гости на извлекувањето, кои треба да измешаат, да фрлаат високо, а девојчето со балончето и со розовата машничка на косичка ќе треба да фати еден единствен, само еден плик и да му донесе среќа на добитникот на Citroen C4 Cactus. Премијата на наградната игра на КанБВ. Започнуваме. Ајде, со мешање. Готово! Го имаме пликот! Момент само, момент, официјалното лице, Марија повели, однеси го, да ја ослободиме, да го ослободиме девојчето од кајнината. Браво, сонце, ти благодарам. Браво. Дали е валиден баркодот? Прво тоа не интересира. Баркодот е валиден. Супер! Кој? Кој го добива автомобилот? Автомобилот Citroen C4 Cactus оди во Скопје. Останува во Скопје! Добро, кој? Добитник на главната премија од наградната игра на КанБВ е Бисера Еврушовска од Скопје. Бисера од Скопје! Честитки за награда. Бисера! Браво! Браво за Бисера! Супер! Честитки! Одлично! Што друго да кажам, освен да им честитам на сите што добија награди. Имавме прекрасни награди, вредни награди. Имавме многу учесници во наградната игра. Им благодариме на сите што испратија баркодови, што учествуваа во наградната игра. Наградната игра која траеше од 15. мај па се до денеска, но таа нема да запре овде. Убедена сум дека организаторот продолжува понатаму со вакви слични изненадувања. И уште еднаш ви благодарам на сите што бевте дел од наградната игра на КанБВ. Организаторот Магнолија, ексклузивниот застапник на пелените КанБВ во Македонија, има задача, има обврска, најдоцна во рокот 3 дена, а верувам дека тоа ќе се случи уште денеска, да ги објави имињата на добитниците на наградите од наградната игра на КанБВ. А тие што ја добиваат наградата, значи добитниците на наградата имаат рок од 30 дена да ги подигнат своите награди. Дополнителни информации може да се добие на веб страницата на Магнолија, www.magnolia.mk. Ви благодарам уште еднаш и честитки за сите. Честитки пред се за Магнолија и КанБВ. Довидување!